Во последните 24 часа се направени 1825 тестирања, а регистрирани се 115 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 32, Куманово 7, Дебар 8, Штип 14, Прилеп 2, Тетово 10, Велес 2, Охрид 3, Гостивар 11, Гевгелија 3, Крива Паланка 3, Кочани и Пробишти по 1, Берово 8, Делчево 3, Свети Никола 4 и Кичево со 3 нови случаи на коронавирусот. Починати се три лица во изминатото деноноќие, двајца пациенти од Скопје на 62 и 68 години и еден пациент од Струга на 68 годишна возраст. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 225 оздравени пациенти. Досега во земјата се направени вкупно 134.318 тестирања на ковид-19. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 13.308. Бројката на оздравени пациенти е 9977, на починати 557, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2774.